Во Кочани отворена 21-та меѓународна детска ликовна колонија Лазар Софијанов Кратово 2014. 20 учесници создадоа 25 прекрасни дела кои се изложени во Центарот за култура Бели мугри. Делата се на уметници од Скопје, Кратово, Ново Село, Куманово, Крива Паланка, Липково, Виница и Кочани. Темата е староградска архитектура на Кратово. Децата твореа и работеа слика по локации низ градот Кратово, а темата е староградска архитектура на град Кратово. Тие изработија околу 25 дела, од кои 21 дело цртежи, слики се отворени во изложбениот простор во Центарот за култура Бели мугри во Кочани. Соработката меѓу Домот на културата од Кратово и Кочанскиот центар за култура продолжува и понатаму. На колонијата има двајца учесници од Кочани, Трајче Тобов и Павел Николов. И оваа година имавме претставници, значи имаме тука дела што се изложени на дечиња од Кочани, зависи од возраста, полот, приот, инспирација, значи сите дечиња создаваат, нели, она што колку може да создадат добри дела. Ние сме задоволни од децата што создаваат и сме на мислење да направиме една изложба на дела на деца од Кочани, претставници од Центарот за култура, значи на ликовната колонија Лазар Софијанов. Детската ликовна колонија Лазар Софијанов 2014 се одржа од 16 до 20 јуни во Кратово. Истата е со финансиска помош од Општина Кратово, а издавач е Домот на културата Лазар Софијанов. Делата ќе бидат изложени во Центарот за култура во Кочани 14 дена.